Овој град, после она што му се случи, во овој град никој не оди со дигната глава. Кренав раце јас од ветувањата. На овој град му треба соживот, му треба мир, да се соземи и да продолжи да живее. Кочани е мал град и гледаме како луѓето сѐ уште веруваат у партии, како се движат сите тие работи, како одат по партии, по митинзи, сѐ очекуваат за да добијат нешто повише. Така да, не знам, за луѓето што ние не сакаме да има било каква партизација, не гледам некоја разлика, значи остануваме пак на исто. А имате чувство дека има избори, дека треба да се гласа? Нема веќе таква атмосфера, нешто да се осеќа. На народот е многу, после толку години, еве, ништо не се менјава. Толку е некако, не е тоа, како се вика, депримиран, него многу е апатичен, така, сеедно, разочаран, како да кажам. Успева ли Кочани да продолжи да живее некако после ова што се случи? Има промени, има... Нема промени, промени још нема, тоа тешко ќе го преболат луѓето. Мислам, како град тешко тоа ќе ни помине. Ја гледам ги луѓето, еве, скоро беше 6 месеци, још сите одиме со наведната глава.